Од утре ќе се бара писмена согласност од родителите на децата за скрининг во училиштата. Ова е последната најава на министерот за здравство Венко Филипче, откако почетокот на процесот веќе се одложуваше поради нецелосна подготвеност. Требаше да започне уште минатата недела, но анализата на бројот на ученици и класови во основните и средните училишта им одзема повеќе време на надлежните. Целата работа ќе се води преку електронскиот дневник и родителите веднаш ќе можат да прифатат или одбијат нивното дете да биде тестирано. Апелирам да го прифатат скринингот. Не е тоа ништо страшно, обичен бриз се зема кај децата, исто како брисевите и за детектирање на други причинители на горнореспираторни инфекции, со цел да имаме за пократко време еден пресек, една слига. Сега е епидемиолошката ситуација прилично мирна. Немаме заболени деца, немаме хоспитализирани деца, 10 до 15 во болницата во Козле и во ниту една друга институција. Министерот тврди дека пренесување на вирусот нема во училиштата и скринингот се прави за да се види дали има симптоматски носители помеѓу учениците. Ова се случува во моменти кога месеци половина учениците присуствуваат на настава со физичко присуство во своите училишни клупи. Сепак некои училишта веќе се ориентираат повторно на далечинско учење, јавуваат родители во редакцијата на Телма. Таков е случајот со едно средно училиште во Скопје, каде што денес учениците се префрлиле на онлайн настава. А дали има и други вакви случаи, побаравме одговори од Министерството за образование и наука, но не добивме повеќе информации.